За една година пензионерите со ВМРО-ДПМНЕ добија по 5000 денари зголемување, а за 8 месеци ги чекаат уште по 2000 денари. Поентираа денеска од ВМРО-ДПМНЕ. Над 300.000 пензионери ги чувствуваат промените и што значи ВМРО-ДПМНЕ на власт, а што значи СДСМ. Со СДСМ пензионерите губеа 7 години, со ВМРО-ДПМНЕ добиваат. Секој домашен буџет на пензионерите низ државата е побогат за 60.000 денари на годишно ниво. За само 6 месеци од оваа година странските инвестиции се преполовени во однос на 2024 година, кога на власт беше СДСМ, објави Венко Филипче. Со овој податок пропаѓа и последната излитена пропаганда на власта дека во Македонија се случува инвестициски бум. Секојдневно пропаѓа и митот за наводната економска способност на ВМРО-ДПМНЕ. Нема ниту еден економски параметар во која оваа влада не е барем двојно послаба од владата на Социјалдемократскиот сојуз. Наведува Филипче. Филипче и СДСМ наместо нови фабрики им донесоа на граѓаните нови долгови, наместо работни места затворени компании, наместо економски раст галопирачка сиромаштија. И тоа е вистината што никаков графикон не може да ја покрие. Реагираа денес од ВМРО-ДПМНЕ.